Православните верници вечерва ќе слават Стара Нова година. Греана ракија, мези и колбаси се дел од редовната славеничка традиција на верниците што го чествуваат празникот Василица или Стара Нова година во сите градови. Некои во своите маала покрај огновите, други пак во ресторани, граѓаните ќе кршат и погача со паричка. Струмичани остануваат верни на традицијата, се подготвуваат за палење на огновите, но и за испраќање на старата година. Стара Нова година годинава се совпаѓа во овој ист ден со петок 13-ти, ден кој за суеверените граѓани е баксузен, а многумина веруваат дека тоа е сигурен знак дека 2017 година ќе биде уште една тешка година. Утре е Василица, многу семејства ја превземаат како домашна слава, а оние кои го носат името на Свети Василий Велики го слават својот имен ден. Православната црква го слави на 13 јануари, а католичката на 2 јануари. Свети Василий Велики е еден од тројцата најголеми црковни учители од четвртиот век. Тој бил голем христијански филозоф, а се прославил и како епископ и заштитник на чистотата на православното учење. Свети Василий Велики се упокоил на 14 јануари во 379 година. Покрај Македонската православна црква, според јулијанскиот календар, верските празници ги слават и Руската и Српската црква, Ерусалимската патриаршија и дел од калугерите на Света Гора. За разлика од нив, по грегоријанскиот календар се водат Грчката, Бугарската, Романската, Украинската и Грузиската православна црква.